Најмладите жители на Тракање добија забавно катче со лулашки и други реквизити сместени во дворот на основното училиште. Детското игралиште е изградено како резултат на проект што го поддржа Американскиот мировен корпус преку владината агенција USAID. Свој удел имаше и локалната самоуправа на Кочани, која помогна во уредувањето на просторот во училиштето. На предавањето во употреба присуствуваа жители на Тракање, представници од општинската администрација и други гости. Волонтерот на мировниот корпус Дейвид Ворнер, по чија идеја се реализираше опремувањето на игралиштето, рече оти се надева дека преку забава и дружење најмладите ќе научат повеќе едни за други. Целта на отворањето на ова детско игралиште беше да им се обезбеди можност на најмладите во Тракање да ги зајакнуваат социјалните вештини пред да бидат на училишна возраст. Реализацијата на проектот го помогна и општина Кочани во соработка со Американскиот мировен корпус. Според градоначалникот Димитровски, соработката на општина Кочани со мировниот корпус досега овозможила реализирање на повеќе заеднички проекти, а опремувањето на игралиштето во Тракање е само еден од таквите успешни примери. Соработката со мировниот корпус, соработката со УСАИД е на повеќе страни. Вакво игралиште имавме пред 2 години во Оризари, ваквото игралиште денеска го отвараме и ваквата соработка ќе продолжиме и понатаму со волонтерите од мировниот корпус и воопшто со сите други такви невладини организации. Од основното училиште Никола Карев изразија благодарност што со игралиштето е создадено ново катче за дружење на најмладите. Посебна благодарност од моје име, од името на вработените при основното училиште Никола Карев до општина Кочине и до волонтерот од мировниот корпус кој на жителите од село Тракање и понудија едно повеќе наменско детско игралиште кое ќе го користат помалите генерации во село Тракање. По повод отворањето на детското игралиште се одржа пригодна свеченост, на која пред присутните жители и гости настапија фолклористите од културно-уметничкото друштво Руен од Кочани.